Започна борбата помеѓу Дан Лунго од Романија, црвен дрес, и Лури Шенаси од Македонија, син дрес. 30 секунди од оваа борба, резултатот е се уште 0-0. Измена првата минута, резултатот е се уште 0-0. Сега резултатот е 2:0 за романскиот репрезентативец Дан Лунгу. Половина борба, почитувани гледачи, резултатот е 5-0 за романскиот репрезентативец Дан Лунгу. Thank you.
дури резултат 6-0 за романскиот репрезентативец, нашиот репрезентативец Луриш Енасеше се жали на повреда. До крајот има уште 1 минута и 40 секунди. За романскиот репрезентативец кој сега веќе води со 7-0. Затоа те 8-0 за Дан Лунго од Романија. Уште 40 секунди до крајот. Нови два бодова, кои тоа значи крај на оваа борба. Значи победа на Дан Лунго со технички туш против Луриш Енаси. Почитувани гледачи, ова беше се во второто коло, сега почнува третото коло, а први